Партијата, која 11 години ја водеше болницата и шајка не закова, ниту апарати купуваше, но ги мрзнеше пациентите и им нудеше храна помија на истите, а во меѓувреме трошеше по 500.000 денари за 5 месеци во кафеани за репрезентација. Нема право никогаш да критикува, стои во реакцијата на СДСМ. Клиничка болница Штип досега има примено 26 доктори, има поделено 26 специјализации и субспецијализации. Меѓу примените има и двајца првенци на генерацијата на Медицински факултет при УГД, нешто незамисливо претходно, кога можеше директорот ДПМНЕ да си го прими зетот од ќерка на работа и никому ништо. Апаратите кои работат нормално е да се расипат понекогаш. Прекини во работата ќе има секогаш, затоа што потребно е да се утврди дефектот, да се спроведе постапка за јавна набавка, која може да трае некој месец, да се чека дел за сервис, што сервисерите го немаат на лагер, но се поправаат, а само за 11 месеци Клиничка болница Штип има потрошено скоро 500.000 евра за сервиси, а имаше во време на ДПМНЕ рекорд кога една година не работеше компјутерската томографија. И за крај, лифтот на физикална во моментот не може да се поправи бидејќи е дотраен. Потребно е да се стави комплетно нов лифт кој ќе чини околу 60.000 евра и веќе е предвиден во буџетот за наредната година. Стои во реакцијата на СДСМ.